Во пресрет на големиот христијански празник Великден, учениците од основните училишта од општината организира Великденски хепенинг на кој продаваа Великденски украси кои ги изработија со помош на родителите и наставниците. Во основното училиште Свети Кирил и Методи ваквиот настан е дел од проектот на МОН заедничка грижа за правилно насочување на учениците и проектот иновации и предприемничко учење кој исто така меѓународен проект. Најстрекни на пазарот беа учениците од оделенската настава кои заедно со родителите изработуваа украси и ги продаваа по символични цени. Денеска ние во нашето училиште купуваме изработки за Великденскиот хепенинг. Некои, например, јајца, кошнички и други. На Великден се вакцат јајца и подаруваме на родни. Изработуваме, а денеска ги продаваме и купуваме. Интересни изработки, зајчиња и други. Денес за Великденскиот хепенинг изработив Великденски јајца Ги продаваме. И во основното училиште Рале Кратовче се одржа Великденски пазар на кој може да се видат кошнички од Великденски јајца и други Великденски украси. Како се видиш? Милјана. Што правите вие денес кога? Продавахме. Што продавате? Ние продаваме Великденски украси. Ја денес направих кошничка за јајца. По повод големиот христијански празник Великден, нашето училиште организира Великденски пазар на можности, каде што учествуваат сите ученици со Великденски производи, а пред се со бојосани Великденски јајца. И можете сами да забележите дека тие се навистина возбудени од овој пазар, затоа што тие креираат од себе за себе. Вчера попладни учениците од Оризари ги изложија изработките по повод Великден. Се одржа Великденски хепенинг, кој што беше замислен и на тој начин се реализира како дел од проектот заедничка грижа за правилно насочување на учениците. Значи се реализираше заедно во соработка со родителите на учениците, учениците и заедно со наставниците, кои што заеднички подготвија великденски украси и храна. Од храна исто така имаме подготвено храна која што е карактеристична и за македонската етничка заедница, за турската етничка заедница и другите етнички заедници кои што живеат во Република Македонија, па така на тој начин го ја вклопивме целата оваа манифестација и во рамките на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Вако Великденски пазар се одржи во останатите училишта во општина Кочаник како и во општина Чешиново, Облешево.